Па реално тие во почетокот беа против измените, односно на тие министерство за реорганизација на владата. Во понеделник, нели сега во текот на еден на делите ги сменува два ставови. Првиот став беше и јавно го избрана тоа дека тоа е штетно за државата, за после на четврток петок да стоје до Сабара и да го гласува тој закон. Најверојатно, бидејќи сите кажат дека договорот е овој, договорот е оној, дека сега да бидат дел од вас, јас мислам дека тоа е веќе завршено на 8 мај, но тие сега им дават надеж на нивните приврзаници. Јас мислам дека едно од преговорите може да во тоа да носат еден друг пакет, како е да се смени законот за локална самоуправа, бидејќи тие реално дуи не сака да оди на предвреме на избори, бидејќи едно од градоначалниците кои им беше бастион или на дуи усаре, веќе Блерин Беджети веќе е дел од собранието, односно пратеник, и реално ако тие губат на избори, ако тие би се одржале после 6 месеци, тоа еден за секогаш би го доносил на знак прашање легитимитетот кој секогаш тие се повикани. И вториот е тоа што дуи секогаш нивните преврзаници се клиентелисти, сака и така и дуи да бидат клиентелисти кон владата, бидејќи после која цел тие сака да влезат во власта и да отворат едно. И третото е многу важно, бидејќи дуи, ако не ги гласат тие закони, односно што им треба 2/3 мнозинство, ќе биде во иста позиција како левица. Нели левица ако гласа против и дуите заедничко. И сега што сака да прават? Во дуи сака да го, односно во фронтот сака да прават еден голем јас, кој тие дуи од нивната партија, од дуи, сака да бидат како добрите, а другите политички партии внатре во фронтот да ги стават острана на левица. Тие значи сака да идат та неутралната политика, се со цел за да војнина да може да бидат добрите ангели кои би биле потенцијални. Не мислите дека позади оваа поддршка стои нешто? Никаков договор измеѓу Мицкоски и Ахметов? Јас мислам дека тие се ќе гласат само да бидат добри со власта. Добро, дали сметате па дека поддршката еве за реформата во министерствата им се удри од глава на ВМРО-ДПМНЕ, да нели во кампањата велеа со дуи никако нема да соработуваме, тие се има криминалци таму и се тоа. Овде не се работи за коалиција или не знам за заедничко владење. Овде се работи за еден конструктивен пристап од дуи. Што мене лично ми се допаѓа тука, сметам дека Лјузин ме во право, вешти се во дуи, апсолутно се вешти, за 20 и кусур години научија се како што треба да се прави. Од една страна и натаму оди оној радикален пристап, само ние сме представници на албанците, другите не се вистински албанци, сега тоа можеме да го дебатираме до бескрај, не се вистински представници, не се доволно албанци, меѓутоа кога е во прашање она практична политика, покажуваат една вештина која што е изразито поквалитетна од таа, да речеме, во СДС. Сама која што априори одбива, иако се наоѓа во многу полоша ситуација од дуи, априори одбива се, затоа што со тоа не сака да им дава легитимитет на ВМРО-ДПМНЕ. Моите инсайдерски информации велат дека постои едно рационално крило во дуи, кое што од една страна да сака ова што го зборува Лузин да покаже дека тие се добрите, а другите ги прават проблемите, од друга страна тоа рационално крило веќе ја сваќа суштината на нештата, дека дефинитивно се во опозиција, дека нема враќање и со еден колку толку конструктивен пристап утре задутре по тих причини, сега да не влегуваме што ќе следи понатаму, ќе може да си дозволат да имаат со актуелната, односно идната власт, релации во кои што ќе може да имаат допир и разговор. Досега практично немаше разговор меѓу нив. Она што се случуваше во времето на СДС, дуи и ВМРО-ДПМНЕ, и ВМРО-ДПМНЕ. Јас сметам дека ова е порака од дуи кон ВМРО-ДПМНЕ, на една условно кажано беневолентност, значи да, еве сме, кога е потребно ќе прифатиме нешто, не оди во ничија штета, барем ќе се согласиме дека, не знам, за локална самоуправа реално на дуи баш им е гајле како ќе функционира, или дали ќе има 20 министерства, 22, 18, не име тоа од национално прашање, не име тоа прашање кое што нив не знам колку ќе ги погоди, покажуваат бенеполитност со која што се отвараат простор утре задутре, не за коалиција со ВМРО-ДПМНЕ, туку со власта да имаат каков таков пристоен однос, нешто што го немаат досега. Сега тука може да се постави прашањето, ќе го прашам Атанасовски, дали можеби се постои надежка
нив, некој да се спаси од одговорност, па да евентуална па за да дадат подршка. Па апсолутно, мислам дека до завчера Дуи беше најголемото зло во Македонија, за мене е најголемото зло, има фијашка корумпирана организација и сега ние ќе почнеме да го оправдуваме Дуи дека не знам во Дуи имало рационалност, нема рационалност во Дуи има само прагматичност да се спасат од сите нивни криминални деанија во изминативе 22 години. Мислам дека ова е класичен бит пазар под маса, да ниту еден корумпиран функционер на Дуи, почнувајќи од Артан Груби па надоле, да не одговара, бидејќи јас не гледам апсолутно никаква рационалност од Дуи да ги поддржи реформските закони од ВМРО-ДПМН, каде што до завчера до 8 мај тие се навредува и беа главните политички противници. Јас мислам дека ВМРО-ДПМН и Дуи може да соработуваат од тој аспект, бидејќи беа 9 години дел од власти и тоа беа најстабилни коалициски партнери од 2008-та до 2017-та година и мислам дека тие врски на комуникација на Муса Џафери. Видов едно ваше интервју, велите нема посилна коалиција од ВМРО. Па немаше, бидејќи од 2008 до 2017 година ВМРО ДПМН и Дуи беа во идеален коалициски брак. ВМРО ДПМН направи коалиција со Дуи во после изборите 11 декември 2016 година и тоа целата јавност го знае. Само интервенцијата на таа меѓународна заедница го спречи Али Ахмети и Дуи да отиде понатаму во власт со ВМРО-ДПМН. Мислам дека во Дуи има едно крило кое апсолутно беше незадоволно што овие 7 години беше условно кажано наметнато и присилено од меѓународната заедница да биде во власт со СДСМ, бидејќи во власта со ВМРО-ДПМН они многу подобро се разбира и функционира на еден нивни начин. Но тој аспект, мислам дека, сакам да кажам, поентата ми е, јас во Дуи не гледам никаква рационалност, гледам само еден пазар, за да се обезбеди тоа двотретинско мнозинство, едноставно Дуи да бенефицира со тоа што апсолутно нема да бидат чекнати и да одговараат за нивните криминали, бидејќи да ги обвинувате до завчера Дуи. Јасна дека се носители на криминалот и корупцијата. Јасна е поентата. А од денеска Дуи да бидат рационалните, мислам дека тоа е лицемерие за. Јасна е поентата што ја кажува Благојче, мислам, меѓутоа дебело се лажат, мислам дека во Дуи и воопшто било кој што ќе мисли затоа што Дуи поддржало еден или два реформски закони, тоа ќе ги спаси од одговорност тие кај нив што евентуално направи. Ама не се наивни воопшто они да поддржуваат закони, а потоа да бидат, да речеме, потоа да бидат ставени на. Мора да правиме дистинкција помеѓу 2016 и 2024 и треба да правиме разлика помеѓу менеджментот во ВМРО-ДПМН. Христијан Мисковски им вети, односно вети се колнуваше пред изборите, ако се сеќавате, дека им вети на неговите деца, дека ќе исполни желбата неговата Дуи да биде опозиција и тоа го ствари. Значи, се што каже пред избори во смисла на Дуи, да. Јас мислам дека Дуи, јас да бев на таа позиција искрено на следниот премиер на држава, не би ги сменил министерство се додека да дојдат на власт. Реално и би ги фукли на некој тројца четворица таму во затвор, овие ќе пеат не да ги гласат сите закони, сите ќе ги гласат до крај. Ова е возможно, технички не е возможно. Јас мислам дека овие може да имат лажна надеј, себе си го лажат, мислат дека ако ги гласат закони ќе бидат добро. Јас не се согласам воопшто во ова, може да тие калкулираат во следните, бидејќи во Дуи не се генерално сите, може да има и поединци кои се добро. Зборува за највисокото калкулираат во иднина, како добро да се поставуваат во тие односи со ВМРО да помене и во, може и следните избори, но пред се локалните избори, бидејќи локалните избори се многу важни, бидејќи тие секогаш во историјата, секогаш се правеле ангелите, односно добрите, и секогаш имале две коалициони партнери. Еден кој бил јавно кој правеле коалиција, а другиот им бил така договорено под маса реално. Јас мислам дека со ова влада, која има 58 пратеници, само во морат да помне, мислам дека се 78 може. Јас мислам дека не би навлегло во тој наратив, односно во ама Дуи беше таа што ги обезбеди потребните пратенички мандати за законот за реорганизација. Не беше ни делови од СДСМ помали коалициски партнери, не беше дури ни некој од помалите коалициски партнери од СДСМ. За два министерства да се договореле, некој да не одговара. Еве си го одговараме прашањето зошто само пратениците на Дуи од Европскиот фронт гласале за тоа. Да мислиме дека сме наивни, дека Дуи покажува рационалност, а до вчера Дуи збориме дека е онома топеа на злото на дека одговорив преска, бидејќи тие ако гласат против, односно ќе беа заедно со левица,
тоа е многу важно и тие го гласа самиот и на крај и сада само не гласаш. Не гласа, добро, сада само веќе таму нема одговорен човек кој да ја води таа политичка партија, бидејќи таму тема веќе нема лидершип и да гласат против тоа многу е важно и неколку години по тоа нема да бидат важни во собранието, бидејќи реално тие се со европскиот фонд тука со гласове, многу е важно дуј да се докажа, бидејќи тие не им интересира другите политички партии. Добро, но еве гледаме дека се формираше едно адхок тело кое што постои веќе комитет за односи меѓу заедниците како за застапеност. Тоа реално мислам дека во таа комисијата таму тие ќе дебатираат за да можат нешто да поентираат, бидејќи на друг начин не верувам дека ќе поентира само таму, бидејќи јас сум кажал во минатото, ќе се уште еднаш да се повторам, мислам дека ќе биде нециркузантен парламент во смисла на опозицијата, бидејќи видовте нели тоа ми се потврди во тачот кога почна да го стиска таму 20 пратеници од ДУИ, не може да знаат каде треба да се стиска во тачот. И замисли, ако беше дел од власта ДУИ, тие 20 може некој да бе во таа реорганизација на власта да биде министер за дигитализација. Бидејќи тие ги сакат тие позиции кои се иноативни. Рековте дека локалните избори се многу важни за... Јас мислам дека, и ова да го кажам, дека тие сакат да се оддалечуваат, односно да се оддалечуваат од... Многу е важно во собранието како ќе делуваат, бидејќи се тука се со левица, ДУИ сака на нив да избега, односно да го стави Зјадин Седа да биде во таа позиција, бидејќи тој е националист што се покажува дека албанци само тој ги чува држава, и од другата страна само левица, и реално тие сметката за гурабиите и за бисквити да му фактурира на Зјадин Седа. Е сега како очекувате да се однесува Африм Гаши, кој првичната заклетва ја даде на албански јазик, имаше многу реакции, дали тоа се должи на тоа што ете треба да излезат за одредено време и на локални избори, па сакаше да освои некоја симпатија повеќе кај албанците, дали може би нешто друго стои позади тоа, и како очекувате да се однесува тој, дали ќе биде како Џафери, па и надвор да зборува на албански јазик, надвор од државата, како што тоа го правеше Џафери во минатото? Добро, тоа ќе го видиме. Премногу е рано да се изнесуваат заклучоци, едно е сигурно. Африм Гаши не може да излезе од својата кожа. Генерално представниците на албанските партии имаат своја агенда таква каква што е, во која што се вклучува максимална употреба на јазикот кој што нифим е природен, прв и така натаму. Значи, од тој пристап не верувам дека ќе се откажуваат радо. Она што мене ми се допадна е тоа што Гаши покажа една политичка вистина кога, откако го направи тоа, откако даде една изјава дека, барем така беше преведено, јас лизим, навистина не сум сигурен дали точен беше преводот кога рече дека Косово е неговата татковина, некако беше чудно преведено. Реално, јас пошто јас го анализирам. Ти го знаеш оригинално како би било? Реално, тој кажува дека неговите предци се од Косово. И после тој му фала некои два зборови други да ги кажа во таа, можда и човекот затоа остана тоа и после каже таа е татковината. Во смисла, јас мислам дека целиот наратив беше за неговите предци, но без разлика јас мислам дека беше голем гаф тој и се но покажа одредена политичка, моето лично мислење дека тој веќе не е претседател на партија, тој е претседател на собраните и беше и треба да биде малце повнимателен во давањето на изјави. Токму така, реакцијата од Христијан Мицкоски беше прилично директна и остра, и она што мене ми се допадна, се извинувам што Африм Гаши потоа излезе повторно јавно и даде изјава да му веруваме или не, дека не, Македонија е неговата држава, Македонија е неговата татковина, Косово е татковина на неговите родители, биле родени, не знам што, дури и кажа на едно место дека тој никогаш ништо не може да сака толку како што ја сака Македонија. Дали е тоа фраза, дали е тоа лицемерно, тоа можеме да го толкуваме до бескрај, меѓутоа поправичните, условно кажано, гафови, се надми на себе си и се обиде да ја смири топката. Како ќе оди понатаму, еден господ знае. Атанасовски. Па добро се, на почетокот мислам дека се крена фама околу тоа прашање. За мене многу посуштинско Африм Гаши да биде председател на собранието каде што ќе го води како што треба да се води тоа собрание. Мислам дека многу е жално што после 33 години даваме ние се уште многу голем сентимент или значење на тоа од која етничка припадност доаѓа, да речеме, еве и председателот на собранието. Мене ми е многу жал што морам да кажам дека многу мои сограѓани македонци, етнички македонци, беа незадоволни со тоа што повторно албанец станал
председателна собранија, бидејќи сметале на тој начин што ВМРО ДПМН е добило огромна легитимациона поддршка од 58 пратеници, па ќе назначил условно кажано етнички македонец за председател на собранија. Сакам да кажам дека ние се уште сме многу етнички подвоено општество, напротив, треба да бидеме граѓанско општество каде што ќе се гледаат квалитетите на, барем јас така сакам да биде, јас во тие вредности верувам, каде што ќе се гледаат квалитетите на институцијата председател на собранието, без разлика дали е Африм Гаши, Јован Митревски, Антоне Милошевски или Весна Бендерски или кој да е, но поентата ми е што мислам дека во таа насока ќе одат оценките за неговата работа, дали тој ќе збори на албански јазик, дали прво ќе го користи албанскиот јазик, па потоа македонскиот, па сето тоа ќе оди во јавноста представено дека ети тоа е новиот албански националист кој не ги почитува институциите на системот, односно не го почитува собранието, и мислам дека таа дебата ќе биде разводната, многу повеќе треба да се гледа дали Африм Гаши ќе биде тој што ќе уме да го води собранието, бидејќи да бидете председател на собранието, сте репрезент на институцијата Македонско собрание, на македонскиот законодавен дом, мислам дека и по устав одат председател на република, па председател на собрание, па потоа е председател на влада, и мислам дека не е толку небитна таа позиција колку што ние мислиме дека е небитна, и особено што во минатото ние снимале настани како, не знам, 27 април, 24 декември, да не се подсетуваме што се случувало во тоа собрание. Вие како председател на собранието треба да знаете да направите еден вид и на релаксирачка атмосфера, односно да ги менаджирате сите тие, да речам, собраниски дебати, каде што може да има жестоки реакции, особено со вордингот и реториката на левица. Тука знаеме какви сцени сме гледали од собранието, и мислам дека председателот на собранието треба да биде многу проактивен да ги менаджира тие работи. Сега да коментираме за Африм Гаши и неговата улога. Да. Јас апсолутно мислам дека е тотално беневолентно да оди во таа насока. Дали Африм Гаши ќе биде, не знам, човек кој ќе биде што ќе ја почитува Македонија, тој нормално мора да ја почитува Македонија, или повеќе ќе се промовира како етнички албански националист за да си го дигне својот ретник. Мислам дека тоа се депласирани теми. За жал, се уште после 33 години ни се уште како да се ги надминеме тие сите теми. Јас мислам дека морално требаше Африм Гаши, бидејќи тој албанец, ние знаеме тако тој албански знае да говори. Јас мислам лично, јас мислам дека за да ние да немаме такви тензии барем пред од кога постаа институциите да функционираат, не имаме ново собрание. Јас мислам дека тој како албанец требаше да каже дека е лојален кон државата. Јас мислам дека требаше и чувствата на македонците да ги почитува. Јас мислам, јас да сум бил на негово име, би го дал заклетава први на македонски јазик, после на албански јазик, зашто ние да правиме дебата тука без везе, што реално никој не придобива од тоа. Но јас мислам дека тој како албанец барем требаше да се докаже да го, иако уставот му гарантира тоа и законот за употреба на јазици дека може да го употреба. Јас мислам дека би било логично, лојално кон државата и кон другите поголеми дедикум во државата, првим да ја даде на македонски, па после ако сака и на албански. И многу е важно Африм Гаши како председател на држава да ја брани државата, односно и да ја менаджира, односно да го води собранието како му личи на еден државник. Так, е сега многу често во минатото од дуи кои ќе беа прозвани или прашани за одреден можен криминал или корупција, тие магично нели тоа го трансформира и го представува како албанофобија. Дали едната влада, еве, очекувате дека ете ќе односно, дали ќе се овозможат услови да некој одговара ево, од поранешните функционери, а да не биде сватено како албанофобија? Дуј тоа го правеше успешно, затоа што им се можеше, затоа што беа на позиција на власт цело време, со еден мал исклучок од две години. Значи, постојано беа на власт. И затоа успева од позиција на моќ, ги спасуваа своите луѓе за кои што имаше основани или неосновани сомнения дека извршиле вакво или некво кривично дело. Сега работите се менуваат, дуј дефинитивно иде во, оди во опозиција и власта во доаѓање се зеде обврска. Значи, пред целата јавност вети дека веќе нема да постои простор да се амнестира некој само заради тоа што е
представник на одредена политичка партија или на одредена етничка заедница. Ветија дека тој заврши на работа и тоа ќе се види. Проблемот е што овие прашања што ги поставувате се однесуваат на работи кои што доправа треба да се случат, се разбира, ние да, можеме да само да, што би само да претпоставување. Да. Ако останат на своето, на тоа што го ветија 10, 100, 200 пати од ВМРО-ДПМНЕ и од вреди, верувам дека и знам ке се согласат, тогаш нема да има простор за никој да се излекува. Повторно обидики има, јас сум сигурен дека кога утре, задутре, некој XY човек кој што е близок до Дуи, ке се најде на обвинителна клупа ако дојде до тоа, тој веднаш ке повика дека тоа е албанофобија. Тоа е неминовно, тоа се подразбира. Добро, но за да се случи тоа, треба да се овозможи политиката да ги трне рацете од тие институции. Но, ако се обезбеди процес во кој што, не знам, полицијата ќе обезбеди докази, обвинителството ќе обезбеди докази, процесот ќе биде транспарентен, отворен, јасен, доказите ќе бидат чисти, нема да има простор за никакво позадинско размислување. Ако се покаже дека на вистина еден човек сгрешил и тоа е фактичка состојба и потоа доби заслужена казна, мислам дека нема да има понатаму простор некој да се брани на својата етничка заедница, на својата религија, на своето, не знам, воодушевување кон некој вид на музика. Мислам се разбира го симплифицирам ова до крајни граници. Ако се покаже, тоа го кажа Христијан Мицкоски, јас мислам 10 пати, дека ќе се обезбеди независно функционирање на правосудниот систем, дека полицијата ќе биде во улога на обезбедување на сите можни докази, како веќе одат тие процеси, и дека судиите ќе судат според собствено наоѓање, како што налага законот. Дека нема да има влијание, да им оставиме простор и да провериме дали тоа што го ветија на вистина. Добро, од ВМРО да помене, во минатото обвинуваа дека се прави селективна правда, дека тие се припонети поради тоа. Дали може сега обратното да се случи? Може. Се разбира дека може. Ако тоа се случи, тоа ќе биде катастрофа. Дефинитивно тоа ќе биде катастрофа, тоа ќе биде токму она што го зборуваме, дека се симнал мурто, да се качи куто или како веќе оди, она што ни се врти во државата 30-ти на години. Токму тоа е онај момент кој што ќе ги пресече работите. Дали на вистина ќе се покаже дека сакаат функционална држава. Функционална во сите рамки и околности. Ако го направа тоа, нека се вадат од ДУИ, нека се вадат од СДСМ, нека се вадат од ВМРО утре, задутре, некои луѓе кои што ќе бидат судени за криминал, дека се жртви. Нема да пройде. Едноставно нема да пройде. Можно ли ова? Тоа е проблемот. Неселективна правда да се постои. Тоа е проблемот, Михаела. Затоа јас верував и мислев дека оваа држава некојаш ќе ги почне преговорите со Европската унија и првото поглавле владење на правото, каде што нужно вие треба да обезбедите независен и надвор од секакви политички партиски влијанија, судско обвинителски систем, бидејќи во овие 33 години, практично од независноста на Македонија до денеска, постојано политичките елити од левицата и од десницата и од албанскиот политички блок постојано се обвинуваат за тешки криминали. И тоа се обвинуваат на пресконференции, на еве во телевизиски студија, се обвинуваат дека се неведени криминалци, дека корумпираат милиони евра. Ниеден од нив, каде што се обвинуваат меѓусебно, не одговарал за тие криминали и се поставува прашањето дали има некој премолчен договор меѓу сите политички елити, говорам и од левицата и од десницата и од албанскиот политички фактор, или некој поднаводници да биде ситна риба жртвуван за да се покаже во јавноста дека некој што правил криминал ќе одговара и ќе заврши во затвор согласно пресудите во судско обвинителскиот систем. Од друга страна се поставува прашањето како може вие да немате одговорност никаква ефективна на сите тие обвинувања за тешки криминали. Дури се во јавноста се шпекулира, медиумите шпекулираат дека има суди и обвинители, дека едните се про СДСМ, односно се политички подјармени од СДСМ, другите се про ВМРО, дека се политички подјармени, да не зборам ДУИ колку има уплив во судско обвинителскиот систем, па не знам, врховни суди, суди во кривичниот суд, во апелација дека биле про ДУИ, односно ДУИ со својата продолжена рака во судството и обвинителството ги контролира тие процеси. Мислам дека тоа е срам за една држава која вели дека треба да стане членка на Европската унија. Мислам дека апсолутно ова што го збориме неказнивоста, а постојаното обвинување за тешки криминали е една можеби од главните причини зошто граѓаните масовно се селија во изминативе 15-20 години, бидејќи мислам дека не може нас веќе толку да не прават будали постојано да се обвинуваат за тешки криминали. Ние знаеме дека во Македонија има ненормален организ
организиран криминал и корупција, односно тие јавни тендери се краде максимално, а никој не одговара. Ние сме многу мала држава, ние имаме и таков менталитет да се знаеме што се вели секој со секој, и луѓе влегуваат во политика што се вели од голтар влегол станал милионер, ама тој голтар што станал милионер не гледаме ние да одговара пред правосудните органи и покрај тоа што има обвинување према него дека од голтар станал милионер. А од друга страна имаме такви парадокси во ова правосудство каде што некој што украл 30 кебапи, те мида правдата го стигнал и он ќе одговара во затвор, так, да треба да одговара бидејќи е крадец. Ама не може некој што украл 30 кебапи да заврши во затвор, а некој што украл милиони евра да не заврши во затвор. Говорам од сите политички елити. Затоа сум многу скептик во однос на таа работа. Вие оптимист или скептик дека правдата ќе владее конечно во земја? Јас мислам дека, односно ние знаеме и вреди да ја пробаме ова нова гарнитура, бидејќи реално ова што го кажуваше Благоја со паѓање на владата, односно после изборите се смениле некои работи. Тоа е со две факти ќе ти кажам. Првото е кога се прегласуваше, нели, жалба правеше дуи во управниот суд и не могу го прифатија, да беа обратно тие да беа во власт одамна, тие на телефон ќе му се јавеа на судијата и, но сега после и судиите да почнат да размислат, односно пред да одлучуваат. И второто е граѓанскиот суд во Скопје, нели, одлучи Рејс да биде тој од Тетово на место овој. Да беше обратна страна, дуј да беше власт, Рејсот ќе продолжи се уште истиот, односно барем во првото степено. Така јас мислам дека треба да им даваме можност први да се засноват институциите, да се формира владата, првите 100 дена да поминуваат, па после ние да даваме наши размислувања, односно наши ставови, како дали ќе биде добро за државата. Не само 100 дена, треба неколку години за овие состојни да се смени. Не, за правосудството треба да збориме години да поминат, па да се направат некои чекори. Јас мислам дека првите чекори треба да ги гледам во која насока ќе се дива. Да, ама мислам 100 дена е многу малку за да видиме суштински напредок. А за тие големите реформи, а да се надоврзам преска со Благоја и со... Јас мислам дека дуи да не барат после закон за процентуално и во затвор да одат луѓе, да според нацијата, колку проценти сме во населението, толку проценти да идат во затвор, па тие да падат попис таму колку албанци се во собрането, па во затворот, да не кажа дека сме го надмиле тој процент, да не можеме да ги осудуваме другите. Добро, има ли можност државата и ВМРО-ДПМНЕ прецека, како е моментално го има мнозинството, да се дозволи повторно да се случуваат такви грешки? Јас мислам дека во следните месеци владата треба рационално да размислува, односно бидејќи најверојатно ќе има и над 2/3 број на пратеници, така што ќе може да донесува закони што се потребни во со 2/3 и да го реорганизираме. Јас мислам дека треба да организираме целото правосуден систем, вклучувајќи тука наши судовите и јавното обвинителство, за да не, и граѓаните да почнат да веруваат на тие институции. Мислите на советот на јавните обвинители? Јас мислам дека генерално и да, јас мислам дека треба да се според моите размислувања, јас мислам дека јас ја сакам агресивната политика. Не мора да бидам агресивни во првите години со целниот да правиме суштински реформи. Односно, преми треба да ги чешламе судиите, треба да ги чешламе обвинителите кои го злоупотребуваат таа службена должност, па после да почнат другите да размислат другите суди и јавни обвинители пред да донесат таква одлука. Јас имам сосема друго размислување. Јас мислам дека треба да има посебни оддели и во обвинителството и во судовите со цел тие да имат повеќе бенефици, но да имат и повеќе одговорност. Јас мислам дека треба да се смени закон за кривично право, тие луѓе да има или специјален закон за особено за обвинители и за судиите кои ќе го злоупотребат службената должност, да може да бидат казните повисоки, зошто да не бидат... Сега збори тие да одговараат, а не да се скријат. Заврши времето за емисијата. Господа, да, ви благодарам за денешното гостување. Почитувани гледачи, вам ви благодарам за вниманието. Останете со програмата на Канал 5.